nekad je degutantno da se zboruva za postojano povtorovanoto baranje za predvremeni izbori, koja del od opozicijata go, koji del od opozicijata go plasira. Ne, jaz bi rekao, reči si bez preterivanje, od prvi od den po izborite u 2016. godina dekembri, koga bea održani predvremenite izbori, iz koji go odbeleža krajot na jedno mračno vladenje na, na Grujevski, na režimot na Grujevski. Praktično od toj den pa navamo nije gledame postojano nekoj crni povorki po ulicite koji znajeme da kaj go 2017. godina izvrši jakt na teror protiv sobranije, to makedonsko sobranije, kada što životot ke go zagubea pratenički i pratenici, pa duri i novinarki i novinari, bea meta na silnici koji posegna po životot na ovije ljude, a se razbire i po životot na državata. To je već jedan neuspešan, međutim mnogo sramen obit da se urne državnosta na našata zemlja. I тоа не беше доволно да се запре со едно такво дивење, би рекол, со еден политички, со тоа политичко насилство, би рекол, терор врз македонската јавност, македонската државност, македонската демократија. Морам да кажам дека овде навистина не треба ни многу зборови да се бираат, освен ако не сакаме да се подбиваме, а заслужуваат да се подбиваме, за нивното постојано повторување на барањата за предвремени избори. Има едно барање за предвремени избори кои им го оствари, им го исполни поранешниот премиер Зоран Заев во 2019 година, повика на брзи избори. Веднаш од како повика на тие брзи избори, почнаа да бегаат од изборите и да бараат што е можно подолго да траат подготовките за изборите. Понатаму, по локалните избори се обидува уште еднаш да направат смена на власта преку формирање ново мнозинство, и тоа не успеа, не успеа на опозицијата, меѓутоа и тоа не беше доволно, веќе утре дента продолжија со барање на предвремени избори. Битно е да се повтори уште еднаш, ка секој изборен процес во било која држава на светот, колку и да е таа развиена или неразвиена, особено ако е неразвиена и сиромашна, да секој изборен процес, дури и редовните изборни процеси, представуваат известен шок за системот, економски, стопански, културно, политички, социјално и така натаму, меѓутоа нели нормално и да многу потребен шок, меѓутоа предвремените парламентарни избори секогаш се навистина многу штетни, далекусежни штети предизвикуваат, освен финансиски, тоа би рекол дека дури е и најмалата штета, а не е мала. Така што барањето предвремени избори е на некој начин бегање од одговорноста да се вклучат во клучните, критични процеси во кои се наоѓа македонската држава и македонското општество во моментов. Тоа се пристапните преговори до ЕУ, тоа се се уште нерешените прашања со делот соседите, да се приклучат кон интегрирање на земјата одвнатре, кон подобрување на условите во кои се наоѓаат граѓанките и граѓаните од сите етнички и друг тип на заедници кои се во нашата земја, да се справат со кризата. Да, мислам, погледнете како се справувавме со кризата кога послушавме дека има главниот опозиционер контакти за решавање на енергетската криза. Не е битно, но работата во тоа што треба и опозицијата и партиите кои се на власт да се здружат, да седнат на маса и да почат да ги решаваат проблемите и се разбира да се вклучат секој со своите можности, капацитети во спроведување на критичните процеси за нашата земја. Ние сме млада членка на НАТО, тука има работа. Ние сме во на самиот почеток на ЕУ преговорите за членство во ЕУ. Се наоѓаме среде жестока, брутална војна на само 1000 километри од нашата земја. Тоа е
повеќе од доволно работа за секој што се смета себе си за политичар или политичарка. Предвремени избори, доколку власта се согласи на или се договори со опозицијата на за предвремени парламентарни избори, јас лично тоа сметам дека ќе биде неодговорен акт. Неодговорно е да и се даде на опозицијата можност да потроши пари и да упропасти, да блокира или да уништи процеси кои се започнати или кои се во тек или кои треба да започнат. И 23-та година брзо ќе им пройде, ЕНЕА 2024-та година, имаат простор да се спремат, да направат добри програми. Желбата да се дое на власт не е програмска предлога, тоа е само желба, која нели може да стане и обсесија и болест и сето тоа, меѓутоа тоа не е програмска определба. Значи, битно е да работиме сите заедно на критичните процеси во нашата земја. Тоа е битното. А за тоа дали некој ќе дојде порано или подоцна на власт, ако воопшто дојде се разбира, тоа е сосема друго прашање. Барањето за предвремени парламентарни избори е абсурдно, особено затоа што во измиратиот период веќе опозицијата имаше најмалку две прилики да собере сили и навистина да дојде на власт. Меѓутоа не може да дојде на власт. Предвремени парламентарни избори нема да ги донесат на власт ако се такви какви што се. Затоа дури и како граѓанин, најобичен граѓанин, но им го препорачувам дека би требало да размислат малку за поинаков пристап кон политиката воопшто и кон одговорноста пред граѓанките и граѓаните и да ја освојат власта на сосема поинаков начин, вака не се освои во власт со барање за предвремени избори, а власта доколку даде предвремени избори, тогаш тоа ќе биде неодговорно.